Dragi moi, mene mi je ogromno zadovoljstvo biti i dijelu moja da emisija Stanovac Bur za naše otpisatelja Vladimir Jankovski, koji što je dobitnik na nagradata Romana godinata za 2020. godina Fondacije Slavko Janevski, a pod naslov Skrijeni žilbi, nemirni patuvanja. Mene ova knjiga mi je predstavila jedna golema zainteresiranost da je pročitam. Vidike nekako naslov je dosta zanimljivi za svi oni ljubitelji napišanja od zbor i navistina mi je drago što je već je doznam nekoj povek informacije во врска со оваа книга. Добар ден и добро дојдовте во мојата емисија. Добар ден, ви благодарам за поканата. Како сте? Еве сега во домашна атмосфера, за жал со ситуацијата со COVID-19, не можевте да дојдете нели во Штип, но се надеваме дека ситуацијата ќе се подобри и ќе видите наш гостин. Ќе ми биде задоволство. И сега, јас сакам пред самиот почеток да ви честитам за оваа награда. Ви посакувам уште многу успеси во иднина и уште многу ваши дела, кои што ќе ги красат вашите полици. Како се чувствувате вие? Дали ја очекувавте оваа награда потајно? И колку сте задоволен од сето ова? Сепак представува еден убав спомен кој што секојаш ќе се сеќавате на него. Да, секако. Наградата Роман на годината на Фондацијата Славко Јаневски е една од најрелевантните книжевни награди во нашата земја. Награда која што во фокусот го има пред се романот како книжевна форма. Форма која што во последните неколку децении не само во нашата земја, туку и пошироко е најпопуларната книжевна форма. Во тој контекст добивањето на оваа награда значи зголемување на видливост на мојот роман, а истовремено и можност поголем број читатели да дојдат до оваа книга. Колку време ви беше потребно за да напишете оваа книга? И зошто баш тој наслов? Па обично јас сум од тие писатели кои што релативно бавно пишуваат. Значи мојот претходен роман Невидливи љубови беше објавен во 2015 година и Скриени желби немирни патувања е објавен во 2020 година. Значи периодот од почетното појавување на идејата преку создавањето на ликовите, нивното зреење, до средување на приказната траеше околу 5 години. Така што може слободно да се каже дека 5 години живеев со оваа книга пред таа да се објави и да сега таа да има свој независен живот. А што се однесува до самиот наслов, се обидувам секогаш во насловите на книгите од една страна колку што е можно попрецизно да ја одредам содржината на книгата, но од друга страна самиот наслов да има одредена слобода, да предизвикува одреден интерес кај читателот, да биде сугестивен и преку самата фраза или преку самата синтагма. Скриени желби, немирни патувања го има овој наслов токму затоа што најголемиот број од ликовите имаат во себе некоја скриена желба, некој немир, нешто неодредено, што ги предизвикува да имаат одредени свој патувања. И, како што реков и предходно, тие патувања се разбира може да бидат сватено во буквалната смисла на зборот, кон надвор, во надворешниот простор, но исто така и во метафоричната смисла на зборот. Патување во мноштвото лавиринти на нашата внатрешност. Добра. А од каде ја црпивте инспирацијата, која е мотивацијата за оваа книга? Дали можеме да кажеме дека во некој лист е скриен и вашиот немир кон нешто? Па секако, писателот кога пишува одредена книга е успешен доколку на некој начин и собствената страст ја внесува во самата книга, но кога станува збор за запишувањето, секогаш треба да се случи оној креативен процес на трансформација на внатрешните немири, на внатрешните обсесии во некоја форма која што ќе биде прифатлива или интересна и за читателите. Така, е сега, самиот рековте дека пред се, од 2015 година до 2020 година некако сте направиле пауза. Што мислите, кои се разликите од тогаш и тогаш, на што повеќе обрнувате внимание и кои жанрови најмногу сакате да ги пишувате? Па, јас сум писател кој што најмногу е заинтересиран за
форматот на романот, тоа е нешто што ме интригира, но истовремено моите романи секогаш кокетираат и со некои други книжевни форми, со микрофикцијата, со куси раскази. И се случува еден парадокс. Го користам најдолгиот книжевен жарно од една страна, но од друга страна, самата структура на која што е напишан романот е расцепкана на ниво на многу мали фрагменти, приказни. Како... Да. Метафората на сложувалката. Така сакам да ги доживувам моите книги како една голема сложувалка во кој што малите составни делови од една страна може да функционираат сами за себе, но вистинската своја форма ја добиваат кога ќе бидат заокружени во големата целина. Така. Која што се чувствувате сега? Како знаете дека овој роман доби една од најпрестижните награди и дали имате на пример нешто ново во план, кој што дали подготвувате некој друг роман кој што со надеж дека ќе добие повторна ваква награда? Во суштина, јас кога пишувам, најбитно ми е да ја раскажам својата приказна, да ја напишам книгата најдобро што можам. Колку так. Што е можно повеќе тоа што е, како го носам како идеја или како страст за приказната, да го направам на начин кој што е најдобар. Дали потоа некоја книга ќе добие награда или... Добија награда, се трудам да го оставам на критичарите, да, на читателите, да. На рецепцијата. Најголемата награда за секој писател е неговата читаност и можноста книгата да дојде до колку што е можна поширока публика. Наградите се битни и значени затоа што представуваат одредени признанија, затоа што на некој начин можете да се почувствувате добро дека тоа што сте го напишале допрело до некој. Оно што е највично е дали книгата ќе има живот кај читателите и дали таа на некој начин ќе може да живе и многу години подоцна по нивното објавување. Така, јас сакам само да искорсам оваа прилика во овој момент да се извиниме на нашите гледачи, ќе им никако не се губи интернетот, не знаеме, Skype и се е можно, можеме да се соочиме со овакви проблеми, па се извинуваме, се надеваме дека нема да се отрне нивното внимание. Е сега, кажете ми, нели, со оглед на ситуацијата со COVID-19, некако се одрази, често зборуваме дека се одразува на многу професии, каква ситуација е сега литературната книжевност? Па се разбира дека ситуацијата со пандемијата остави трага и на начинот на кој што функционираат писателите и авторите. Прво и основно е тоа што многу помалку се случуваат книжевни манифестации, фестивали, голем број на автори. Немаме промоции на книги. Да, со присуство. Се оди во интернет просторот, се оди онлайн и тоа на некој начин го намалува квалитетот на книжевниот живот, а од друга страна го намалува и квалитетот на можноста самите читатели да бидат во директен контакт со публиката. Но од друга страна писателите, голем ројот писателите наоѓаат и алтернативни начини на присуство. Се снимаат доста видеа, се случуваат зум промоции, се случуваат ваков тип разговори. Така што книжевноста, како и секоја друга професија, се обидува да најде нешто ново во целава оваа лоша ситуација и да го искористи во своја полза. Така. И сега, кои се вашите планови? Што, например, правите во слободно време, освен пишувањето? Кои работи ви исполнуваат во животот? Па надвор од пишувањето, сепак би кажал дека најмногу ме интересира уметноста и другите облици на уметност. Го сакам сликарството и одам, речиси, на сите изложби на кои што можам да одам. Го сакам театарот, тука е и музиката, така што ова што го правам професионално како уредник во издавачка куќа, како преведувач и како писател, на некој начин се комплементира со односот што го имам и кон другите форми на уметност. Така, се надевам дека во следна прилика ќе позборуваме што повеќе за сликарството.
ќе ми биде задоволство. Иде така. Владимир, за самиот од крај, дали можеме да се пофалиме дека литературната книжност се зголемува со идни млади писатели? Што е вашиот совет кон нив? Кој е вашиот совет? Да, секако, она што ме радува, читајќи ги помладите поети и прозаисти, е дека македонската литература има иднина, има автори кои што сериозно се занимаваат со литература и се радувам на тоа што и од помладата генерација излегуваат одлични книги. Совет, тешко е да се даде совет, веројатно најдобриот совет е оној што може би јас сум го добил кога сум бил на своите книжевни почетоци, а тоа е колку што е можно повеќе да читам други автори, колку што е можно повеќе да работам на својот јазик и колку што е можно повеќе да се обидувам, да се хранам и со другите облици на уметност, бидејќи еден писател станува подобар писател со секоја нова изгледана изложба, со секоја нова театарска представа, со секоја нов ислушан концерт. Уметноста, литературата е таков вид на медиум во кој што другите уметности само можат да ја хранат и само можат да ја направат по-комплексна и подобра. Така, ви благодарам за убавиот совет. Навистина убаво кажате. И да го следат секако нивното срце. Апсолутно, ништо без тоа. Јас сакам да ви се заблагодарам за одвоеното време што бевте дел од оваа седничко пуплана, од оваа мисија. Кому што многу-многу успеси во иднина и ви благодарам што и ве наша денешна тема беше за наградата за романот. Навистина ми беше драго и чувајте се. Благодарам за поканата и се надам на некој следен иден разговор.